Кога се појавува нова технологија на пазарот, нејзините творци се погрижуваат да ни ја представат како нешто што неизбежно мораме да го имаме. А ние се однесуваме како животот да ни зависи од дотогаш непостоечкото нешто. И нормално стануваме корисници. Да го парафразирам Стив Џобс. Луѓето не знаеја дека им треба iPhone, пред ние да им го направиме истиот. Ние потоа само им кажавме дека им треба. Човекот беше сосема во право. За одредени модели од овој производ се спиеше пред продавниците само за да се биде меѓу првите што ќе го поседуваат тој, меѓу другото, прескап производ. Целата магија е во тоа да се создаде потребата за доброволно прифаќање. Остатокот е цела една наука, но тој прв чекор буквално можеме да го наречеме магија. Во последните 150 години се имаат случајно толку многу промени во технологијата со која располага човештвото, што едноставно ги руши сите претпоставки за спонтан развој. А претходно гледавме варијации на тема, кои се разликуваат во форма, но не и во суштина. Сте се запрашале од каде сиве овие технологии и на што се должи овој квантен скок во технолошкиот развој? Да бидем искрен, доскоро и јас не се прашував. Но како што и претходно имам кажано, последниве неколку години, а особено во 2020 година, едноставно не можев да престанам да ги гледам редицата поврзаности. Сакате да ја знаете вистината? Знам, сакате. Не постои апсолутна вистина. Постојат само согледливи и несогледливи аспекти. Колку повеќе согледуваме, толку вистината станува покомплетна. Како што вели големиот Његош, тој што е покачен погоре на ридот, гледа повеќе од тој што е во низината. Се во ова под услов секогаш и секаде да ја согледуваме вистината и само вистината. Ако го изфрлеме ова и вметнеме невистина и лага измешана низ парчињата вистина, тогаш равенката добива премногу непознати, кои ја прават нерешлива. Ке се согласите со мене дека светот деновиве изгледа како надојдена и матна вода, во која е тешко да се плива или да се види било што. Таква е нашата реалност денес. Бурна и матна. И да, оние што ловат во матно, ги има повеќе од било кога. Една од компонентите на целава ситуација е 45-тиот претседател на Соединетите Американски држави Доналд Трамп. Една своевидна аномалија во воспоставениот естаблишмент во Вашингтон. Во дадениве околности, ако историската сцена ја споредиме со хемиска реакција, тој е катализатор што воспоставеното тлеење го распломти во бурна реакција. Нема овде да губиме време за анализирање на сите можни сценарии во овие последни денови од мандатот на Трамп. Има доволно упатени луѓе кои веќе даваат компетентни анализи. А факторот изненадување е нешто на што јас давам голем простор во даденава ситуација. Без оглед чиј задник ќе седне во овалната сала во Вашингтон, јас овде сакам да се позанимаваме со еден посериозен проблем. Тој проблем се вика цензура. Она што се нарекува мејнстрим медиуми не спроведува цензура, затоа што таму ќе најдете се, само не вистина. Благо кажано, таму имаме перење мозоци и колективна лоботомија. Јас ги избегнувам. Весници не купувам, радио престанав да слушам и во кола, додека во дневна го немам на трапникот наречен телевизор. Останува интернетот. Мојата генерација имаше таа привилегија да го познава светот без интернет, да го посведочи неговото појавување и неговиот подем. Сега интернетот е апсолутен господар на комуникациите на планетава. И кога сме веќе на темава, да прашам, знаеме чиј е интернетот? Кој ги поседува огромните кабли под океаните кои овозможуваат функционирање на мрежата? Кој ги поседува огромните сервери, каде што се складираат сите податоци присутни на таа мрежа? Кој е творецот и сопственикот на сите овие технологии? Знаеме? Не можам да тврдам со сигурност, од добро познати причини, но можам да изнесам предпоставка.
А таа е дека сиот интернет, неговиот хардверски дел, преку големите компании од Силиконската долина, се до социјалните мрежи преку кои и ова видео ќе стигне до вас, се сите изворно воен проект. Се е започнато како воен проект, а неговата цивилна употреба е само заради согледаната корисност при спроведувањето на масовна контрола. Доволно да го изанализирате уредот преку кој го гледате ова видео, да сватите дека комплетно е сублимат на овие три компоненти. Хардвер, кој ни доаѓа од неколку главни корпорации, софтвер, исто така изворите се тие неколку вообичаени големи играчи и на крај социјалните мрежи. Сиве овие компоненти се излезени од истата кујна, а преку нив воглавно се спроведуваат три работи. Претрупување со премногу содржини и податоци, со што се постигнува незаинтересираност, недостаток на фокусирано внимание, преголема изложеност на сублиминални пораки и изобилие на некорисни податоци. Ако сте доволно концентрирани, за да можете да го изфилтрирате се во ова и ги согледувате негативностите на системот, се применува втората тактика, а таа е исмевање. Тие што ја спроведуваат таквата тактика имаат омилен пограден израз за трагачите по вистината, а тоа е теоретичари на заговор. Кога на крај не помага ни едното ни другото, се преминува на цензура во нејзината најпроста форма – бришење, банирање, укинување. Кога сите овие големи играчи се појавуваа на сцената, гледавме како се нудат во форма на слободна територија, како место каде демократијата ќе ја добие својата врвна форма. Нормално тоа во периодот кога се билдаа бројки од корисници. Сега наместо демократија, ја сведочиме најголемата дигитална диктатура, во која ни официјално најмокниот човек на планетата, председателот на САД, не може да направи ништо. Дали е фактички најмокен, можеме да анализираме во некој посебно видео. Деновиве сите бевме сведоци на настаните во Вашингтон, а на мрежата сите бевме сведоци како корисничките сметки на се уште актуелниот председател на САД од повеќе социјални мрежи и платформи беа комплетно отстранети. Е сега, ако не е заговор, мора да е спонтан развој на настаните. Твитер и Фејсбук банираат, ама од друга страна бележат и огромна миграција на корисници на други мрежи. Пример Parler. Parler беше идентична на Твитер, само без цензура, но ја имаше несреќата да ги користи серверите на уште еден од големите играчи на теренот, а тоа е Амазон. Амазон буквално булдожерски ја отстрани комплетната платформа на Parler од сопствените сервери. Како што реков, не постои апсолутна вистина. Секој има делови на таа вистина, заради ограничениот агол на набљудување. Ама кога на интернет имате специализирани мерачи на вистина, кои полагаат право на комплетната и апсолутна вистина, не можеме да не заклучиме дека имаме работа со цензура во својата најчиста форма. Историјата е фалсификат за кој човештвото си има договорено дека е вистина. Делува вистинито затоа што е изградено на фонот на вистински настани. Но оној дел од случувањата кои вистински влијаат на совкупните состојби во светот, најчесто се интерпретации, извратувања, а неретко и целосни измислици. Кога читам за древната историја на Египет, Вавилон, Сумер, Древна Македонија или Рим, најчесто останувам запрепастен од сигурноста со која модерните историчари ги прераскажуваат настаните, кои од прва рака се раскажени усно од субјективни сведоци, а се запишани векови подоцна од исто така субјективни запишувачи. И обично наративот е како во вестерн филм. Тој што победува е добриот и носи бел шешир, а тој што губи е лошиот и најчесто носи црн шешир. Уште позапрепастувачко од ова е како се третираат записите кои дошле до нас од самите древни цивилизации. Бидејќи повеќето од нив не се вклопуваат во модерниот светоглед на историчарите, едноставно се прогласуваат за митологија. Ова сепак е историја од која сме разделени со илјадници години и таквиот однос до некаде може да биде оправдан. Но кога истиот однос го наоѓаме во раскажувањето на историјата на 20 век, век во кој живеевме
сваќаме дека историјата е една голема уметност за создавање на фалсификати. Само заради илустрација на тврдењето ќе ви споменам неколку примери. Низ вековите човештвото се возеше во кочии што ги влечат коњи. За кон крајот на 19 век на кочијата и се стави мотор и стане автомобил. Неколку децении подоцна, во 1903 година браќата Рајт полетаа за прв пат. А по само 66 години мисијата Аполо го однесе првиот човек на месечината. Ако летот на месечината беше во 1969 година, денес во 2021 година, 52 години подоцна би било логично да имаме колонија на месечината. А немаме. За Првата светска војна беше доволен Сараевскиот атентат од страна на Гаврило Принцип, за да ја запали Европа која инаку беше заспиена во својата бел епок. Тоа што на чело на повеќето земји се наоѓаа братучедите од една иста фамилија, кои на грбот на европските граѓани си тера домашна расправија, то никој и никаде го нема запишано во историјата. За се е виновен Гаврило Принцип. Не постојат две реченици во официјалната историја кои не се полни со лаги и извртувања. Хитлер се самоубил, а телото било спалено во дворот пред бункерот. Единствениот доказ за ова е еден дел од череп кој испадна дека е женски. Тито за југословенските народи беше бравар и пролетер, ама пред англиската кралица носеше бели ракавици и свиреше пијано. Во 2001 година керозинот од авионите ги сруши кулите близначки, ама еден дел од пасошот на еден од напаѓачите магично се пронајде во рушевините на истите тие кули. Да набројувам уште, мислам дека кажав доволно. Верувам дека се обраќам на луѓе што се во постојана потрага по вистината, а со тоа сме и сопатници во угорницата за која зборуваше Njegош. А интернетот, ако е нивна територија, ние преку него ќе покажуваме дека со секој чекор погоре на ридот, хоризонтот наречен вистина станува поширок. Јас сум Татунчо, драги пријатели. Секој добро.